Да се погледне Охрид од оваа перспектива е фино. Да се помине ноќ под ведрото охридско небо подеднакво пријатно. Агендата на Golden Beach Park се запиша секси модна ревија во новата колекција на Penti и Sara Fashion. Лансот вели, сите манекенки на црно крако станаа стабилни на штикли, иако се движеа околу базен. Ниједна од нив не заврши во вода, секоја од нив заврши со впечатоци. Една ги сподели со нас. Обожавам тренди, фенси облека, обожавам нешто што не ги покрива облините, а у моментов Sara Fashion ми е на прво место. Бидејќи летото со себе природно носи бран на разголување, се вративме на вечната дискусија. Зошто македонките не би облекле танга костим за капење на наша плажа, а би го сториле тоа надвор од земјава? Имаме проблем бидејќи знаете дека ова е тој менталитет и сите ги припакеме тие стереотипи со се тука, така да дотидеме настрана, сигурно ќе реагираме или ќе се облакаме како нив, а дојка сме тука нема да ги откриеме облините. Тоа што се срамиме, тоа е генерален проблем на сите, но треба да се тргнеме од она наша затворена конзерва или школка, за да можеме да бидеме поинтересни и поубави. Рекометарот Дејан Манаско во случајов имаше функција на уживач во вечерта. Побаравме став за темата од погоре. Па не знам, може би се срамат или не знам што, или пошто кај нас е малце подругаче, утре ќе облече танга, па ќе збори цел град дека она облекла танга, а во Грција вајда не ја гледаат сите по затоа. Имаш видено доста девојки во танга по нашите плажи или ретко? Па ретко, искрено ретко, да. За изборот на својот шорт за капење рече. Па искрено не ми е многу важен, да не биде многу дугачок, пократок и не ми е многу важно каков ќе биде шорт. За модалот во кој најфино му изгледа една девојка на плажа, заклучи. Зависи од типот на девојката, не знам, ми се свиѓаат овие едноделни костими што ги носат девојките. Меѓутоа пак ја кажам, зависи од типот на девојка каков најдобро и прилега така. Пред крај, конечен одговор. Дали соговорничките би се појавиле во танга на наша плажа? Не вас. Да, без проблем. Пред одјава од Охридски терен, ве подсетуваме дека во теке акцијата на Backstage и Sara Fashion. Деталите ги имате на нашата официјална фан страница Backstage Macedonia, а генералните насоки се дека со само една фотка во костим за капење од новата колекција на Sara Fashion, можете добијате гратис одмор за двајца во Грција. Вие изберете дали таму ќе носите танга или не.